На социјалните мрежи деновиве се споделува информација дека Тетово е најлош град за живот во Македонија. Ова потекнува од една приказна во која се прикажани најлошите градови во секоја земја во Европа на TikTok профилот Map of Geography. За да провериме што мислат жителите на Тетово за ваквиот податок, за кој мора да потенцираме дека не е релевантен, односно не е објаснето како е составена листата, ги запрашавме. Што мислите вие? Така е. Најлош. Зошто? Еве се чисти, не, ѓубре, виж што ѓубре се има, бе. Ова нигде го нема ова. Најлош за живеење. Зошто? Многу загадено. Што му недостасува? Што не му достасува улиците да ги поправат, кај што се све искршени и не знам све што друго. Кај има подобро од Тетово? Имамо Шапка, имамо, кај што ти нема у Тетово? Ај, кажи ми мене. Ама се младите бегаат да бараа работа. Нема кај. Е, за нас старите, за пензионерите, добре. Најлош град е во Македонија. Зошто? Зашто? Ја 5 години сум ги дал док може. 5 години сум ги дал документите за приватизација. Ништо нема. Прдав град, кучиња многу, децава у школа идат со сра, дедо или баба ги носи на школа. Што мислите вие? А обратно, Тетово е најдобар град. Видиш како во шара живиме мо ние овде. Изгледов си е прекрасно. Градот е добар. Живот е добар у градот, само што не даваат владата на народот пари. Овде добар е градот. Само ова младина бегаат затоа што нема пари. Држава младина бегаат надоле, бегаат. За најлош град за живеење во Бугарија е прогласен Варна, во Германија Франкфурт, во Србија Белград, во Хрватска Ѓаково, во Словенија Целје. Но сите не се согласуваат со ваквите резултати.